Не чекајќи го Дедо Мраз за да му ги кажат своите желби, Германците сами си нарачаа божиќен подарок. Барем 1000 од нив, колку што успеа да резервираат примерок за себе од првата едиција на Ленд Крузер, која се распродаде за само 30 минути. Останатите ќе мора да почекаат до третиот квартал, кога Тојота ќе започне со редовна испорака на новата генерација на легендарниот теренец, чија цена сѐ уште не е објавена. Тој на почетокот ќе биде опремен со 2,8 литрен дизел со 204 коњски сили, спарен со осумстепен автоматски менувач, а во 2025-та ќе следи и неговата 48-волтна хибридна верзија. Првата серија се одликува со поинаков изглед, со тркалезни светла во ретро стил, двобојна каросерија, дигитални ретровизори, премиум аудио систем и друго.